su, dozvolite, koji su propisani, se gleda granične vrednosti na određeni parametri, koji su mazutot i su soodvetni filtri, možat da se postignat. Prašenje su drugi parametri, koji su, da rečeme, bi trebalo da se sledat, za da može da se fati da li je mazut ili ne. A во овој момент со дозволите такви мерења на вакви параметри не е пропишано. Но, како што реков од вчера, ние сме многу мобилни и јас дури и добивам повици од градоначалниците каде што постои сомнеш дека вакво гориво се горело и дека се уште се гори. И ние сме веќе на терен и ќе имаме постапување, така да ќе биде најверојатно координирано, во комуникација сме со сите засегнати страни и би требало многу брзо да излеземе со информација за граѓаните дали има такво гориво, дали воопшто се со горо.